Сакал да дадам кратко резиме по однос на предложените средства за предлог буџетот за 2022 година. Станува збор за буџет кој во голем дел одговара и ги задоволува потребите на граѓаните, особено во делот на инфраструктурните зафати и решенија, зеленилото и хигиената, строгата контрола на давање дозволи за градба, како и социјална поддршка за граѓаните во општина Центар. Ние како Совет мора да одговориме на барањата кои се во насока на нови проекти со кои на вистина се решаваат проблемите во самата општина. Ме радува што во Советот на општина Центар се вклучени повеќе политички партии кои преку конструктивна дискусија ќе помогнат во донесување на подобри проекти во полза на граѓаните. За 2022 година основниот буџет изнесува 708 милиони 570 илјади денари и овие средства се менаџирани за реализација на инвестиции кои го олеснуваат функционирањето и живењето во најурбаната и централна општина во градот. Со овие средства ќе реализираме проекти со кои ќе им помогнеме на граѓаните. Еве како пример ќе ја дадеме новата градинка во Пролет, капитална инвестиција која на голем број граѓани ќе им реши проблемот со згрижување на децата. Досега како што ви е познато, не во населба Пролет, туку и нема во околината предучилишна установа во која родителите може да ги остават своите деца. И овој проблем ќе биде решен за нешто повеќе од една година. Инвестицијата треба да заврши до крајот на 2022 година, а градинката да започне со работа до 2023 година. Во буџетот за градинката за 2022 година издвојуваме 7 милиони 610 000 денари за тековно оперативни зафати за режиски трошоци. Во 2022 година за ова намена беа извоени 4 милиони 700 000 денари. Во образованието ги продолжуваме програмите за развој, како и наградите за првенци на генерација, доделување на стипендии за талентираните ученици, како и стипендии за учениците од семејства во социјален ризик. Воедно издвојуваме средства за обезбедување и олеснување на буџетите на родителите за набавка на средства за хигиена. Во делот на инфраструктурните решенија и предвидените средства во буџетот сакам да подсетам на барање на граѓаните во предизборниот период. Иако се навратиме тие во најголем дел, се однесува на проблемот со паркирање, хигиена, зеленило и урбанизам, нашите три клучни проблеми. Во делот на паркирањето зборуваме многу за проектите кои ќе го олеснат паркирањето, особено на нашите резидентни граѓани. Нова бевме крајно посветени затоа што во нашата општина, која е центар во градот, паркирањето и узурпираните тротоари се сериозен проблем. Се надевам дека по ова прашање и проекти ќе имам поддршка од членовите на политичките партии вклучени во Советот. Во буџетот предвидуваме и средства за одржување на зеленилото, кое беше јасно барање на граѓаните во предизборниот период. Согласно нивните барања, споредени со минатата 2021 година, за речиси 25% се зголемени средствата за одржување на зеленилото. Исто така, ја реактивираме програмата за обезбедување паркови и урбана опрема преку малските патроли. Вие знаете, сигурно секој од вас бил сведок дека набрзо по поставувањето на урбана опрема и разубавување на некое каче, тоа за жал е искршено. Урнисано, па и во некои случаи и снемува делови од урбаната опрема. За да не се случува ова, повеќе во буџетот проектирани се 2 милиони денари за обезбедување на урбаната опрема и парковите. Додека за нова урбана опрема за 2022 година ја освојуваме 7 милиони и 200 илјади денари, наспроти 5 милиони 650 илјади колку што беа планирани во 2021 година, односно зголемување од 27%. За урбанизација, споменав и погоре, ќе се води сметка за хумана урбанизација. Вие знаете дека во текот
ревидирање на дупоите и следните планови кои ќе се донесат, ќе се работат според ажурирана документацијска основа или во согласно со ГУП-от. Што се однесува до социјалната помош, во предлог буџет планираме средства во износ од 3 милиони денари или зголемување од 500.000 денари за финансиска помош за поддршка на жителите на Обштина Центар. Морам да напоменам и дека проектот сервис за стари лица, Центар, се грижи за повозрастните, се покажа како одличен проект и за него изојуваме 4 милиони 900.000 денари за посета на возрастните лица од страна на лиценцирани негователи 6 часа неделно. За поддршка на култура и спортски клубови, не вклучувајќи го работнички, минатата година не беа извоени средства, ние за следната планираме 1 милион денари за култура и 2 милиони денари за спорт. Ова беше накратко сумирано резиме. Сега оставам да започне дискусија по предлог буџетот за кој обширно ги имаше предвидено финансиите за одделни ставки. Ви благодарам.